Ситуацијата со коронавирусот, што за жал го обиколи светот, и секојдневното регистрирање на новозаболени лица, претставува една тешка ситуација во општеството. За да го спречиме ширењето на ковид-19 е почитување на препорачаните мерки за заштита на себеси, но и на луѓето околу нас. Одржувањето на физичка дистанца, миењето раце и заштитната маска се клучни во оваа борба. Но дали правилно се носи маската? Дали граѓаните ги почитуваат зададените мерки или носењето маска е да се избегне паричната казна? Посигурно било, викам, ајде да носиме, вака, чим се зборе, вака, мора да носиме. 40 евра не е за потценување. А што не флитат одозгоре, флитат не и против тоа, ја не знам кој ќе се заштитат. Па јаглеров моноксид си го увлечуваме нас. Не сме хирурзи па да носиме маски. Треба правилно да се, веќе ако се прават, така треба да се направат. Ризикот од ширење на ковид-19 е сериозен аларм во цело за почитување, одговорност и совесност за себе и нашите најблиски, бидејќи во моментов тоа се единствените мерки.